На средба со представници од Сојузот на пензионери, вице-премиерката за економија Мила Царовска ја истакнала необходноста од покачување на минималната пензија. На вистина минималната пензија треба да биде зголемена и тоа го одлучивме заедно тука, затека ако најниските пензии се подигнат на одредено ниво или достигнат 10.700, дека ние во иднина како држава или тие како пензионери ќе имаат можност да ги растат и другите пензии и да тие се согласуваат согласно економскиот раст во нашата држава.